Министре, ви го споменав единствениот кейс кој што МВР го изгуби пред Уставниот суд и нема друг таков случај. И таму вашата правничка ли што беше, кога дојде, кога уставните судии на распит ја прашаа што се со овие седум УПС, униформирани полициски службеници, таа кажа дека не се казнети. Значи, Уставниот суд прв пат во историјата ви кажува дека ваши полициски или параполициски структури непрописно апсат, се изживуваат врз антимилитаристички демонстранти и еве ви ги со име и презиме. Еве ви ги. УПС. Зоран Јовевски, главен инспектор во СВР Скопје, зборувам за 2017, можеби не. Здравко Анчевски, самостоен инспектор во ЕГРМ. Ведат Селман, полицаец. Ивица Петрушевски, полицаец во ОТПДВП, не ми ги знам што ви се овие кратенки. Сашо Стоилковски, полицаец. Даниел Окановиќ, полицаец, и Зоран Абас од ЕГРМ. Значи, самите кажувате преку вашата правничка дека никакви последици немаат ликовиве за кои што вие и ние како држава губиме кейс. Ако не пресудеше Уставен, ќе пресудеше Страсбур. Дали ја сваќате сериозноста на вашиот каверап? Тоа значи дека лажете и сега, дека не сте правеле внатрешната контрола, ако била независна, овие ликови кои Уставниот суд им ги кажува, јас не ги знаев луѓето кои се, од кај да ги знам. Значи, Уставниот суд ги легитимирал и ви ги кажува, вие никакви санкции не преземате. Тоа покажува дека вие раководите со партиска, а не со државна полиција. Немам дополнително прашање и не сум задоволен од одговорот.